Океј. И поздрав сите, јас сум Љупчо ХД и денеска снимаме SAMP на Bad Boys SR. Дечки, како што може да видите, моментално сум на Bad Boys SR, значи моментално има околу девет играчи, не знам зашто, дека е многу рано изгледа и сите се во школа. Јас сум втора смена, така да најдов време по сабајле да снимам. Значи, се наоѓам на Bad Boys сервер, значи ова е новиот Bad Boys сервер, односно не е нов, туку е нов гејм модот, а исто е администрација и слично. Така да, дечки, како што може да видите, моментално мислам дека само јас сум in game од админ и гејм мастери, сега ќе провериме. Да, како што може да видите, само јас сум in game од админ и гејм мастери. Голем поздрав до сите девет играчи што се на овој сервер, така да после 12 се надевам дека ќе има повеќе играчи. А сега едноставно само да го покажам новиот гејм мод на Bad Boy серверот, и односно ова ќе биде првата епизода како што ќе снимаме на Bad Boy серверот, значи не можам до никаде да се тепам, се едноставно само ќе ги покажам сите портови, а после ќе поработиме малце и тоа ќе биде све, затоа што имам само 10 минути и морам да идам во школа и немам некој големо време. Така, дечки, пред се да ви кажам, ова е Bad Boy серверот, Bad Boy серверот е многу подобар гејм мод има, нема никакви багови, има салон за мотори и за коли, лесно се заработува, односно парите забавно се заработуваат, а не лесно, тоа сакам да го кажам. Има голема ролплеј, само што моментално има, опа, седум играчи, малци играчи, затоа што е многу рано и јас само сега може да снимам, или му крашна на овој Двејн Эйвест, голем поздрав до него. А сега ќе одиме до некој порт за да ви покажам работите кои се на серверот. Значи, еве ќе идеме прво до ова Сантос, значи стандард ова е ова Сантос, како што може да видите, ова е полиција, односно имам 288 пинг, нешто си мењам изненадување, така да нешто си мењам и ќе ми кочи малце порт кога ќе идам. Значи, ЛСПД е ова, како што можете да видите. Сега ќе прошетаме малце со камхак. Значи, ова е ЛСПД, како што може да видите, ова е ЛСПД, сега да не заобиколуваме, немам време. ЛСПД, ова ви е општина, како што може да видите, значи преубави мапи има. Понатаму има овдека механичаре, како што може да видите. Само неќе да се чита дека сум многу далеку јас со човекот, односно со играчот, како да се вика, овдека некои други работи слично. Еве сега моментално ќе влеземе на брзинка во ПД, значи прејаки скрипти, мапи има, еве влегуваме во ПД, мислам дека е стандард ПД интериор или не, нешто различно е. Но мислам дека тоа не не занима. А сега може да одиме до Сан Фиеро да го разгледате, значи Сан Фиеро е стандард, значи нема тука нешто многу мапано. Така да се идеме Лас Вентурас, еве го Лас Вентурас, знаете го сите више овие стандардни портови. А сега ќе одиме до Цивил, значи да го видите Цивил, ова е Цивил, дечки, сега ќе полетаме со камхак да видите. Значи, ова е Цивил, значи не е како на стандардните сервери, значи ова е Цивил, тука имате рент на возило и слично. Голем поздрав до сите што се ингейм играчи, значи ова е Цивил, каде што ќе се спавнувате. Се одиме до некоја банка, тоа е комерцијална банка, но тука е направена во Bad Boys. Банката, како што може да видите, преубава е мапа, еве, може да видите, еве, сега ќе влезем, значи имате кредитна картичка, депозит, ова, оно и слично, еве, како што може да видите, се гледа надвор, значи преубава е. А сега одиме до некои слични портови, значи морам на брзинка да идам, затоа што немам време, морам да идам школа, ова е планина, више нема што да се покажува тука. Планина е стандард, а сега одиме до аеродром, теретана и бургер, еве, бургер ќе одиме само да го видите. Значи, предобар е бургерот, еве, како што може да го видите. Јаки мапи има серверот, а сега ќе одиме до организации, некои што се ПДМ, ДЛЦ, не, тие на вас ќе ги оставам да ги разгледате сами, значи IP имате во дескрипција каде што ќе можете да влезете. Моментално отидовме до автомобил салонот, значи ова е нешто најдобро на серверот, тоа е што ќе можете сами да си купувате автомобили, значи стискате Y и еве може да си купите Султан за 25.000, Инфернус за 20.000, Туризмо за 18.000 и Хантли за 22.000 и Сентинел за 10.000, ја имам моментално 20 и нешто илјади, но нема ништо да го, значи стискате купи, стискате купи, опа, стискате купи, тука ќе видиш да стисна погрешка Escape и сега ќе не можам да го изгасам ова, така да ќе треба да почекам една минута. Е, како што може да приметите, се накачени 11 играчи серверот, така да се враќаат сега моментално школа, валјда, и ќе доаѓаат на сервер да играат. А еве сега моментално може да се прошетаме нагоре да видите, не знам колку гледат поради ова што ми излезе Значи, од навика стискам Escape сега, еве го, и сега само ќе стиснеме тука X и се исклучува. Голем поздрав сите што пишуваат помош и до Пауло Дибала. А сега ќе одиме до судница да видите на брзинка, значи воопшто нема време, дечки. Се извинувам вака што брзам, тука е заебан нешто портот, валјда, не знам, ќе се среди. Многу брзам затоа што немам време, еве, до Народна банка. Отидов на Народна банка, кога кај сите, знаете, стандард, само надвор оградите се слични, средени и слично. Сега ќе видиме внатре како ентерира, супер ентерира внатре, значи Народната банка е скоро кај сите слична, сервери, евен зграда, нема што да ви ја покажувам, знаете ова сите зграда. Библиотека ќе одиме да видите библиотеката, значи само нека се вчита, затоа што fucking my internet is 266 ping, или дали ќе се вчита или не, не знам, немам појма. Но, еве, до мотосалон да одиме, значи мотосалон ви е овде. Исто така тука стискате Y и одбирате коли, односно мотори, и купувате и ќе ви излезе. Поздрав до Крис Андерсон, но сега ли најде GMX да прави, така да сега да побрзаме ќе треба само, ќе одиме до Руда. Да видите Руда, значи овдека стандард Руда работата што е. Ја знаете оваа работа, мислам дека сите на Dream World многу имаше оваа работа, Руда, Демир Хисар, нема што да ви покажувам. Нема везе, јак ми интернетот, не можам да отворам, е Old Motel. Значи ова е Old Motelот, стариот Old Motel на New City, централен затвор, тоа е тука пред Демир Хисар, поздрав до овие тројца, поздрав до нив, нешто си зборат, нема везе, значи дечки, тоа беше тоа за овој сервер, доколку се свиѓаше, тоа беше све за ова клипче, доколку се свиѓаше ова клипче, ставете лайк, share and subscribe. Наскоро ќе има и фейскем, но некако да средам со Bandicam, нешто ми заебава снимање, па морам да снимам со Fraps, а Frapsот прави преку 500 милиони гигабајти клипот, го прави. Така да, дечки, тоа беше све за ова клипче, доколку се свиѓаше, лайк, share, subscribe. Многу ќе ми биде драго доколку го посетите серверот, IP имате во дескрипција. Поздрав сите играчи кои се моментално на серверот, голем поздрав до овнерите на овој сервер и администрацијата. Така да, се гледаме на наредното клипче. Поздрав! Не заборавајте, посетете го овој сервер, ја предобар е и јас сум почесто на него, така да ќе може да се сликаме.